Синдикатот за образование, наука и култура подготвува кривични пријави и очекува јавните обвинители да ги истражат случаите за притисоци врз нивното членство од страна на директорите во 33 градинки низ државата, каде тече штрајкот веќе четврти ден. Председателот на СОНК покажа копии од писма испратени од Министерството за труд и социјална политика, кои се без подпис и печат, со кои директорите на градинките вршат мобинг врз штрајкувачите да седат 8 часа како на работа, дека нема да добијат дневници, дека имаат пауза од 30 минути во текот на работниот ден. Недалков посочи и други форми на притисок. Да се затвараат штрајкувачите во мали простори, мали канцелариички во детските градинки, во клоновите на детските градинки, да не им се дозволи за време на штрајкување од 8 часа да одат во тоалет кога сакаат, да одат на доручек кога сакаат или да излезат на чист воздух, на бремени колешки да не им се дозволи да доручкуваат или да излезат на чист воздух. А Министерката за труд и социјална политика денеска кажа дека во штрајк се 45% од вработените во 50 градинки во Македонија и дека бројот на деца кои се згрижуваат расте и во услови на штрајк. 45% од воспитно-наставниот кадар во градинките штрајкуваат, на останатите ги згрижуваат децата, сите градинки речи си функционираат нормално, значи нема затворена градинка, а офатот на деца од ден на ден се е поголем, односно воспитачките и негователките ги прифаќаат сите деца кои што доаѓаат во градинките, ги носат нивните родители за да бидат згрижени. Ден по преговорите меѓу Министерот за образование и СОНК, кои завршија без успех поради тоа што не им беше понуден конкретен предлог за зголемување на платите, министерот Шакири апелира до синдикатот да го прекине штрајкот, да продолжи наставата во интерес на учениците, а паралелно да течат преговорите со СОНК за повисоки плати на наставниците и воспитувачите. Министерот кажа дека тоа написмено денеска ќе му го достави на синдикатот. Се побара дека ние можеме да продолжиме со секојдневни преговори и истовремено наставата да продолжи. Тоа што го кажав и во пресот, дека ќе доставам барање до представниците на СОНК да за разбирање наставата да продолжи, но истовремено во тоа барање ќе имате тоа дека ние за најбрзо време ќе се усогласиме. Од синдикатот одговорија дека се уште не го добиле писмото и дека по добивањето ќе го испратат до синдикалните организации, а за евентуален позитивен одговор треба да гласаат барем 51% од членовите. СОНК очекува конкретен предлог од владата за зголемување на платите до утре, за кој во текот на викендот ќе одлучува дали ќе запре или продолжи штрајкот во образованието и во детската заштита.